Почитувани граѓани, целата јавност вчера слушна како незрелиот и неодговорен Христијан Мицкоски ги прекршил мерките и задолженијата за спречување на заразата од коронавирусот. Непочитување на мерките, деструкција, креирање лажни вести, тоа е она што Мицкоски им го нуди на граѓаните. Христијан Мицкоски, дали имаш трошка срам? Твоето вчерашно однесување е директен доказ зошто се соочуваме со втор бран и дека тоа е од непочитување на мерките и неказнување од страна на Министерството за внатрешни работи, а не заради тоа што владата нема добра стратегија. Нашата стратегија не е проблемот. Проблемот е што ти и твоите послушници во МВР цело време намерно и организирано ја саботирате истата таа стратегија. Како не ти е жал за болните, за докторите, за оние кои поради тебе и таквите како тебе, кои не ги почитуваат мерките, сега морат повторно да бидат ставени во карантин? Како не чувствуваш одговорност и за новите заболени? Но, почитувани граѓани, тоа е однесувањето на ВМРО-ДПМНЕ преку примерот на Христијан Мицкоски, и тоа разголено до крај. Намерно и организирано не ги почитува мерките, надевајќи се на зголемување, замислете, на бројот на заболени. Неговите гавази во МВР тоа го кријат и намерно и свесно не го санкционираат. Борејќи се против колегите во МВР за Христијан Мицкоски да биде сокриен. Борејќи се против инспекторите од Државниот пазарен инспекторат, борејќи се буквално против цела држава. Христијан Мицкоски, па уште и јавно лажеш дека не си запознаен, дека само со познајник си седел, дека тоа ти било прв пат и дека тоа било сосема човечки. Нема ништо човечки во твоето однесување, каде твојата теретана и твоите кафани се поважни од здравјето на луѓето. Сега што ли ќе измисли Наки Чулев пак? Каков ли оцеј сега ќе те покрие, господине Мицкоски? Срамот од ова однесување е огромен, но одговорноста е уште поогромна. Во оваа ситуација, ние политичарите треба да бидеме пример за однесувањето на граѓаните, а не причина за нови пикови. Со ова, почитувани граѓани, се потврди дека Христијан Мицкоски нема ниту срам, ниту образ. Но сигурен сум дека вие ова ќе го цените и ќе го судите овој неодговорен и незрел однос на Христијан Мицкоски. Ви благодарам.